15 одсто зголемување на платите од септември, целост неисплата на платите за периодот додека траеше штрајкот е началниот договор помеѓу Сонки и владата. На 19-тиот ден од договорите со посредство на медијатор, двете страни ги прецизираа колективните договори и договорија заедничко креирање на буџетот во иднина. Сепак, членството на СОНК ќе ги разгледува ваквите препораки, пошто во рок од 10 дена би се подпишала и спогодба помеѓу синдикатот и МОН. Сметам дека нашето членство ќе ги прифати овие препораки на помирувачот и дека ова ќе се претопи во спогодба која претходно мора да помине на орган на одлучувањето и Советот на СОНК ќе ме овласти да подпишам спогодба. Истакна председателот на СОНК Јаким Наделков. Од владата пак апелираат на брзо прифаќање на договорот за покачување на платите на вработените во градинките и во основното и средното образование. Генералниот штрајк на синдикатот започна на 11 април, пошто членството на СОНК не ги прифати покачувањата од 10 и 12%. Штрајкот потоа продолжи само во училиштата, не и во градинките, за потоа целосно да биде ставен во мирување. Учениците се вратија во клупите, а СОНК и владата 20 дена договараа со посредство на медијатор. Одлуката за ваков диалог дојде откако МОН доставило известување до Трути Социјала за мирно решавање на колективниот спор според Законот за мирно решавање на работни спорови. Наместо првичните 18,5% покачување, кои ги бараа просветните работници, сегашниот можен договор предвидува 3,5% помалку од бараното.